На денешен ден, 4 септември. 1669 година. Венеција им го отстапи грчкиот остров Крит на Турците, не успевајќи да се одбрани од опсадата започната во 1648 година. 1781 година. Шпанските доселеници под името Град на нашата кралица на ангелите го основаа градот Лос Анџелес. 1837 година, во присуство на поголем број стручњаци, американскиот научник Семјуел Морзе со успех ја демонстрираше работата на својот телеграф. Кон средината на мај во 1844 година веќе беше воспоставена телеграфска врска меѓу Вашингтон и Балтимор, а набрзо телеграфот почнаа да го користат и европските земји. 1870 година Франција стана република, со што заврши Второто царство на Наполеон Трети. Апачкиот поглавар Џеронимо, еден од водачите на најголемите бунтовници на американските индијанци против белите поробувачи во Аризона, му се предаде на американскиот генерал Нелсон Малс. 1929 година, германскиот Гроф Цепелин го заврши патувањето околу светот. 1965 година, во Ламбаране, во Габон, умре Алберт Швајцер, познат француски хуманист, лекар, филозоф и музичар. Од 1913 година работеше како лекар-мисионер во организирањето на здравствената служба во Екваторијална Африка. Во 1952 година ја доби Нобеловата награда за мир. Роден е во Крајзеберг на 14 јануари 1875 година. 1992 година, Собранието на Република Македонија ја избра новата македонска коалициона влада. За нов премиер е избран Бранко Црвенковски. Тоа беше втора влада во повеќепартискиот систем на Република Македонија. 1995 година, под мотото „Обединет Ерусалим е наш“, Израел ја започна 15-месечната прослава по повод 3000 години од прогласувањето за престолнина на евреискиот народ од страна на кралот Давид. 1996 година, во Народната банка на Република Македонија се промовирани новите македонски пари со нов дизајн, кои беа пуштени во оптек на 8 септември 1996 година. 2006 година умре Стив Ирвин, австралиски активист за заштита на природата. Во светот беше познат по снимените емисии за диви животни, првинствено крокодилите. Загина при снимање на документарен филм.